Здраво, студенти! И добро дојдовте во првата епизода на студентската емисија УКИМ Неделник. Јас сум Мери. Јас сум Софија. И со нас ќе се дружите секоја недела. А ние ќе ви информираме за сите тековни активности на универзитетот. Во првата епизода ќе гледате како помина одбележувањето на 77 годишнината од постоењето на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Кои се најдобро дипломираните студенти, но и кои студенти се најдобри во спортот. Но и тоа како студентите ја поминуваат јунската испитна сесија. Во рамките на програмата, по повод одбележување на јубилеот 77 години од основањето на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и одбележувањето на 24 мај, денот на Светите Кирил и Методи, патрониот ден на универзитетот, беше положено цвеќе на споменикот во рамките на Универзитетскиот кампус за општествени науки. Почит кон патроните на универзитетот со положување цвеќе искажа делегацијата на УКИМ предводена од ректорката, професор доктор Билјана Ангелова, проректорите, генералниот секретар и претседателот на Универзитетскиот сенат. Во рамките на одбележување на патрониот празник, УКИМ ги награди најуспешно дипломираните студенти за академската 2024-2025 година. 24 студенти добија признанија, а исто така беше доделена и наградата 26 јули на најдобрите студенти, што се доделува со средства од Фондацијата Франц Манинг. Академците порачаа, нека делото на светите браќа биде наша инспирација во стремежот кон знаење, мудрости и духовна сила. Време е за рубриката Две вистини и една лага. 3 тврдења. 2 се точни, едно е чиста измислица. Вие погодувате која е лагата. Звучи лесно, ќе видиме. УКИМ е формиран во 1949 година со само 3 факултети: филозофски, медицински и земјоделско-шумарски. Правниот факултет Јустинијан I е именуван по византиски император. Најновиот факултет на УКИМ е факултетот за инфлуенсери и дигитален маркетинг, кој е отворен минатата година. Лагата е дека најновиот факултет на УКИМ е факултетот за инфлуенсери и дигитален маркетинг. Вистината е дека таков факултет воопшто не постои. Паќањето белешки во тетрадка или тефтер е многу поефикасно од куцањето на лаптоп. Просечен студент заборава половина од предавањето за само 20 минути, без повторување, а 70% за 24 часа. Студентите кои седат во првите редови добиваат подобри оцени само затоа што професорите ги фаворизираат. Лага е дека студентите кои седат во првите редови добиваат подобри оцени само затоа што професорите ги фаворизираат. На Земјата има повеќе дрвја, околу 3 билиони, отколку звезди во нашата галаксија Млечниот пат. Бананите растат надолу кон Земјата, како повеќето тропски плодови. Ајкулите се постари од дрвјата, постоеле милиони години пред да никне првото дрво на планетата. Лага е тврдењето 2. Бананите не растат надолу кон Земјата, туку нагоре кон Сонцето. Се одржаа и универзитетските спортски лиги. Беа одиграни надпревари во машка и женска конкуренција во спортовите мал фудбал, кошарка, ракомет и одбојка. Со најмногу освоени први места е медицинскиот факултет, по него економскиот, а на третото место е факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. Сите надпревари се одиграа во салата Млади херои, која е во склоп на факултетот за физичка култура, спорт и здравје. Турнирите успешно беа реализирани со фер игри и публика која ги поддржа надпреварувачите. Се отвори и втората заедничка годишна конференција на Школата за докторски студии при УКИМ. Настанот беше со цел да се унапреди научно-истражувачката работа, академската соработка и улогата на универзитетите во создавањето на генерации истражувачи кои нудат решенија за еднината. Митот за денес е дека не можеш да завршиш на финки ако не си експерт по математика. Денешниот мит прави многу средношколци да се двоумат дали воопшто да аплицираат на финки. Звучи вака: финки,
Таму без дарба за математика нема шанса. Ако и ти некогаш си рекол, нема да можам јас тоа, слаб сум по математика, остани со мене 30 секунди. Од каде тргна ова? Логиката е едноставна. Компјутери значи програмирање. Програмирање значи математика. Математика значи мака. Плюс, доволно е еден тежок испит со лоша репутација и зборот брзо се шири по ходниците на средните училишта. И така, мала вистина се претвара во голем страф. Сега фактите. На финки постојат повеќе смерови. И токму тука паѓа митот. На смерот ПИТ, примена на информацијски технологии, математиката е сведена на минимум и е концентрирана во прва година. Значи не те следи како сенка низ целиот факултет. И уште поважно, за да завршиш финки, не ти треба да си генијалец со медали од државни надпревари по математика. Математиката што постои е таму за да ти помогне да разбереш, а не да те спречи да напредуваш. Не бараат математички ас. Бараат некој што ќе седне и ќе научи. Затоа пресудата е делумно точна. Да, математика има, но делот мора да си експерт за да завршиш, тоа е чисто измислено. Ако те плашала само математиката, еве ти зелено светло. Во тек е јунската испитна сесија. Период во кој студентите ги полагаат испитите и колоквиумите и се целосно фокусирани на успешно завршување на академската година. Тимот на УКИМ Неделник им посакува среќа на сите студенти. Тоа беше се за денешната епизода. А ние се гледаме во следното издание на УКИМ Неделник.